Добро вечер и добре ни дојдовте во нашето ново издание на нашата драгоцена емисија Ординација. Овој пат нашата ординација се сели во една фитнес сала, тоа е теретана која што е одлично подготвена и во која што голем број хриѓани тука ја користат како добро место за спорт и рекреација, а и добро место за создавање убава витка фигура, посебно во летниот период. Токму таа причина, затоа што сме во летна сезона и затоа што плажите се во тренд нели сега во моментот, нашата денешна ординација ќе позборуваме за она како да изгледаме убаво, како да дојдеме на брзо до витка линија, а за тоа ќе не посоветува фитнес тренерот Гоце од Fitform Теретаната, која што е добро позната на охриѓани, а и оние кои што не ја знаат, еве преку нашата емисија ќе дознаат и сигурно сум дека ќе дојдат овде да се спортски да се рекреираат. Добро вечер Гоце, добро ни дојде во нашата емисија ординација, овој пат ќе ја прекрстиме во фитнес Теретана. Да, добро вечер и добро најдов и фала на што издвојавте време да не посетите и да кажеме два-три збора. Така, се што е добро за нашите граѓани, ние нели го преточуваме во нашата емисија Ординација, па јас сум сигурна дека и овие неколку минути, 30 на минути, колку и да се, ќе им поделиме убави совети на нашите гледачи. Ајде да започнеме од тоа колку охриѓани посетуваат Теретана. Па, охриѓани во последно време почнаа се повеќе да користат Теретана, иако порано, јас се занимавам 15 години со овај спорт и воено и бизнис ми е ова. Значи, порано не беше така, значи, по-големи скептици беа и мажите и жените околу вежбање, но сега е тренд моментално секаде во светот, па и кај нас. И сите охриѓани издвојуваат време, доаѓаат вежбаат, се рекреираат, некои доаѓаат за рекреација, некои доаѓаат да направат што повеќе резултати, некои се спремаат за такмичење, исто така излегуваат и такмичари од тука. И во главно ме тоа, значи на лето имаме доста туристи кои исто така не посетуваат нашите од странство или странци дојдени на одмор, се информираат преку интернет порталите и накратко тоа е тоа. Така, дали сега е застапен трендот како што кажа во самата наша најава, кај девојките ева да речеме, претпоставувам дека многу повеќе се загреани за тоа да имаат витка фигура во текот на летната сезона. Па да, девојките се најчесто поголеми фанатици од машките и девојка кој ќе замисли дека може да го направи тоа и сака да го направи, исто како да купуваат некој парче гардероба, кога ќе намера да го купат, го купуваат исто така и со вежбање, значи кога ќе влезе внатре и кој ќе сака да направи резултати, ги прави резултатите без разлика тешко не тешко, значи сеа да не ги оцрнам машката популација, не оцрнам, него женските се така поиздржливи, поупорни во она што сака да го постигне. Дали е зголемен бројот на еве девојки и момчиња кои што многу повеќе вежбаат во текот на летото отколку во зимскиот период? Па, е ова година, значи нема намалување на работата, покриваат дел и од туристите и преблокирани сме со работа, значи ја доскоро имавме исто така екипа од Украина, Мотор за Порежје кои играат Лига шампиони. Сега имаме моментално исто така параолимпијци од Дубај кои се спремаат за на параолимпијада во Бразил. И имаме доста работа, значи доаѓаат и женски и машки, во главном сите се добредојдени, се трудиме да му овозможиме што повеќе услови, да му покажеме околу вежби они кои не знаат да вежбаат, доаѓаат прв пат, сакаат да пробаат и слично. Значи се трудиме колку можеме да... Е, така. Да, со кои проблеми еве најмногу се сачуваат? Дали секогаш се вишокот на килограми или постојат и такви кои што едноставно се релаксираат тука? Па, претежно се борат со вишокот на килограми од причина што во денешно време, посебно младите, поголемиот дел од своето слободно време го минуваат покрај компјутери, не излегуваат на улица да играат како ние некогаш. И се... Да,
пасивни се и слично, доаѓаат тука за да намалат од својата тежина, а има и такви кои се борат да се поправат, да стават некој кило плюс. И има деца кои, ете, од тикс причини имаат искривување на работниот стол, па доаѓаат, се советуваат нивните родители, со нив работиме, значи, јас и децата кои работат кај мене во Fitfor. Да. Значи, ако не сум јас присутен, му давам инструкции што да прават, кои вежби да му ги дадат, пошто не треба да работат нормално се. И се работи за так, помлади дечиња, од шесто деление, од прва година, од трета година средно. Имаме и такви случаи кои после неколку месеци родителите доаѓаат и се задоволни од тоа што го постигнале. Ајде да започнеме со првата тема, гојазноста е многу честа појава, значи дебелината кај децата, енормно дебели деца, произведува денешната, да кажеме, технологија. Во предходните наши емисии разговаравме со медицински стручни лица, доктори, кои што директно се соочуваат со гојазноста на дечињата, и сите тие потврдија дека следува медицинска терапија, која што е пропратена со медицински лекови, да кажеме, некоја соодветна диета и секако фитнес теретана. Кои совети, тоест кој е првата средба со оние дечиња кои што доаѓаат овде да ја намалат килажата, кои совети фитнес тренер Гоце им ги дава на сите овде посетители? Значи вака, ќе почнам првин да објаснам околу тие, ете да кажам, дали таблети или не знам што, оние сите оние додатоци во исхрана што се, вклучувајќи протеин, јамино, L-карнитин кои исто така допринесува за побрзо слабење, има и појаки топачи и послаби. Сите оние кои доаѓаат, значи без разлика дали деца или возрастни, не даваме ние класична диета, значи да паѓа во несве за јадење, него даваме режим на исхрана од да се храни, да јаде све, а да слабее на волуменски да се намалува, значи нема да трпи глад преку целиот ден и слично, значи може да даде 4-5 пати по многу малце, од причина што кога ќе јадеме 4-5 пати го убрзуваме метаболизмот и станува што побрз. Ако јадеме еднаш два пати, тогаш го успоруваме и не работи како што работи како да јадеме 4-5 пати. Значи пожелно е да јадат 4-5 пати по многу мали оброци. За прво да го забрзаме метаболизмот. После тоа следува режимот на исхрана. Значи, јаглехидратите ги намалуваме, ги сфрламе, сите благи работи, сите тестенини кои се внесуваат, газирани густи сокови и слично. Значи, практикуваме да се храниме се повеќе на протеинска храна. Добро, тоа е во однос на храната. Значи, тие се советите првични кои што ви им ги давате на сите оние кои што се борат со гојазност. Кои се справите кои што им ги препорачувате во првата недела од вежбање? Во првата недела можда и две, значи зависи од личноста која доаѓа и колкава за колкава килажа се работи, значи не можеме да му дадеме на сите подеднакво исти вежби, значи не може и да издржи некој човек тоа што може да го издржи со 100 кила и со 150, не е исто. Значи, даваме различни вежби, првата недела и втората. Најчесто му даваме кардио вежби, пропратени со стомачни. Кардио се почнуваме со 20 минути на почеток, па правиме мало стомачни, па уште 20 минути. Значи, тоа е во првите две недели, прва недела, втора. Од причина што 20 минути кардио, се троши енергијата од храната што имаме внесено во текот на денот. Се што е над 20 минути, тоаш ги согоруваме старите масти. Значи, мораме да работиме, она, да постигнеме нешто и да возиме над 20 минути. Значи, 40 до 60 минути дневно е пожелно да има физичка активност. Дали тоа било возење точак или трака или орбитрек или степер, небитно, или трчање по кеј. Значи, мора да биде што повеќе од 20. Ако ние направиме 20, тогаш само ја трошиме енергија од хранава и ја согоруваме хранава што сме ја внесли денес, а ништо на нас. И најчесто гледаме да ослабат волуменски, значи навага да стојат, а волуменски ја се намалят. Значи тоа е најздраво слабење, никогаш нема тие килограми што ги согориле да се вратат повторно назад. Така, колку е препорачлива, колку пати во неделата е препорачано вежбање? Да не се претирува, пошто никој знаете да претираат.
Значи тука се сите кои ќе дојдат во Fitform пречекани и обавезно има човек покрај нив кој се грижи кој колку работи, кој колку вежба. Значи никој не е доведен до отказ или до префорсираност и не знам што. Пожелно е да се во почетокот, значи додека ги направиме првичните резултати да се доаѓа 6 дена во неделата, пошто така и ние работиме. 6 дена во неделата се до првичните резултати. После тоа, значи кога ќе направиме одредена да кажам фигура од нас, тогаш можеме и 3 пати неделно и 4 само да го одржуваме она што сме го постигнале. Но сепак сте задоволни, нели? Да, така? Да. Најчесто да. Добро. А сега ќе се префрлиме на една друга тема која што исто така е, да кажеме, заболување на 21 век, тоа е кифузата и сколиозата, различни искривувања на ребетот, кои што се многу застапени кај децата. Многу седење пред компјутер, тешки ранци на училиште и слично придонесуваат до овие фатални заболувања кои што почнуваат со малко, па протоснуваат во големи болки, во очливи искривувања и на крајот може да завршат со инвалидитет. Така е, да. Како што напоменав и преска, младите се повеќе гледаат слободното време да го користат пред компјутер, но затоа не се виновни само најмладите, него и нивните родители секако. Доволно е да го запишиме дали се работи за мало, 4, 5, 6 години има, значи и да се занимава со спорт, фудбал и ракомет и од сите видови на спорт. Не е то важно дали ќе биде фитнес или не знам. Значи, родителите треба да обрнат повеќе внимание околу тоа да не ги оставаат многу своите деца пред своите компјутери, да ги извадат надвор и да направат барем во тој раст развој неколку контроли на своето дете, кои контроли во смисла да го однесат на доктор и затоа што ако дојде до превисок раст, најднаш ако дојде до извишување, тоаш нема доволно развиена мускулатура детето. И затоа и најчесто кој ќе дое до извишување и доаѓа и до искривување на орбитниот столб. Тогаш, значи, тоа се случува ради што мускулатурата на грбот, кој поминува рбетот, е ослабена и нема кој да го држи телот. Значи, имам сега случај такво дете кое нагло израстило и има проблем со своето искривување на рбетниот столб и вежбаме месец и пол и имаме резултати видливи и неговиот татко дојде исто така е задоволен. И само спорт, значи и повеќе да ги тераат на час по физичко, пошто поголемиот дел забушаваат, не сака да ода на физичко, мисли таку не појде на физичко и не знам што, него сметаат физичко како час и слично. Значи да ги тераат самите родители да спортуваат што повеќе. Небитно дали то било фитнес, ќе кажам уште еднаш, или фудбал, или ракомет, кошарка, или трчање во природа заедно со своите родители, не е важно. Така, би сакала да ве прашам каков е соодносот сега со претходните ваши искуства во однос на кифуза и сколиоза. Дали се позачестени во денешно време? Да, сега се позачестени, како што кажав, работам 15 години со овај спорт се занимава. И сега се многу позачестени него порано. Значи, децата беа поактивни порано, сега се попасивни, да кажам, ајде. Такво е времето, сите се на тоа насочени, сите се на, ако излезат на кафе, седат со телефоните, никој не комуницираат, немаат муабет во нив, а порано не беше така, пример. Сега е позачестена тој проблем. Дали вежбите се тешки? Затоа што знаеме дека со грбни, тоа е стрбетни заболувања, луѓето не смеат да се изложуваат на тешки справи и да вложуваат многу напор во вежбањето. Не, вежбите не се тешки од причина што даваме само неколку вежби, неколку, во смисла околу 10-15 вежби му давам и не секој ден истите вежби ги прави, пошто на мускулот му треба 24 сати да се опорави, да одмори, за да има резултат. Ако ние постојано го вежбаме, ги вежбаме истите мускулни партии, тоаш го согоруваме и не добиваме ефект, туку контраефект. И му ги менјаваме исправите и вежбите секојдневно и се работи постојано со под надзор, има справи за грб, справи за гради, значи не е битно само грбот да го исправиш, мора да ставиш и на градите и на рацете, за да го јачаме цело тело. Ако има, ако детето е, да кажам, со помала возраст, не му даваме вежби што ќе го забави во растот и развојот, него ќе го издолжи. Значи, повеќе му даваме за издолжување и слично.
Така. Дали некои од овие справите се може би болни на почеток, дали чувствуваат болка? Не, не чувствуваат болка од причина што не му даваме многу тешко да креват на почеток. Ги загреваме, како што кажав, прво работиме по две серии, две-три вежби по две-три серии, првите 3-4-5 дена. После тоа ги појачуваме и сериите, и понавијаите, и вежбите, повеќе му даваме вежби, така да поминала она воспаление на мускулите и веќе нема никаков проблем. Значи не ги доведуваме до да немој лажица да крени дом. Дали е тешко да се створи навик како некој човек кој што не вежбал, па да му се всади тоа онака во психолошката состојба дека фитнесот е добар, сепак е корисен за здравјето? Фитнесот не само што е добар, туку и предобар за сите луѓе во не само кај нас, секаде во светот е тоа засега тренд. Како да ти кажам, значи првите месец до месец и пол имаш мачнина и се бориш со она, да, се бориш со она, кој ќе ќе сега да вежбат или слично, али после тие месец дена, месеци 15 дена, месец и пол, тоаш веќе ти фали тој сад време да појдеш негде да го оставиш стресот, нервозата, значи јас постојано и сите членови кои доаѓаат, има и директори, и доктори и слично, и они тие сами кажуваат, демек, откако почнав тука да вежбам, не само тука, не се занимаваш било кој каде и да вежба, не ја носам работата дома, значи ја оставам овде на справиве. Многу позитивно влијање има и за циркулација, и за регулација на метаболизмот, и за се. Кои справи се најкористени? Кажеме, лентата, точакот или сите подеднакво? Се подеднакво, значи нема, да. Пошто ние, ќе кажам уште еднаш, ги водиме постојано и на секоја справа ги. Да. И ги носиме сите вежби да ги поминат. Значи не, дали се работи за девојка или за машко небитно. Значи сите справи ќе ги поминат. Машките нормално вежбаат со поголеми килажи, девојките со помали, пошто не сакаат да градат мускули, да. И се плашат од тоа, мислат дека ако кренат 15 кила ќе станат билдери, а не е така. Значи што повеќе килажа креваш, тоаш расти мускулот и се развива. И нема стравување дека ќе се направиме со мускули или не знам што. Постои ли голема желба кај охријани за мускулна, голема мускулна маса? Да, се уште постои, иако то веќе, да кажам, големите момци не се толку обожавани, повеќе она фит тело за на плажа, физик, то е повеќе, да кажам, според мене, не мора значи дека јас сум тој што треба да оцени или слично. Али во поголем дел веќе сите се сведува на помали килажи да би што поиздефиниран, да изгледа што поубаво, поувочливо на лето и слично. Значи таа мода што беше пред неколку години полека спласнува, да кажам. И тие што биле големи, значи порано ги смета големите момци како најголеми хулигани, а уствари тие се најдобри под душа. Не е така, значи секој си има, си живее со некој филм во животот и секој знае што сака да направи, секој може да одговара за себе. И не гледам зошто, ете, и тие што сака да бидат големи си ги постигнуваат резултатите. Е така, да. Секој се гледа во гледало поинаку. Значи јас можам да ве гледам вас поинаку, вие мене поинаку и слично. Така, секој има право на свој став, ќе кажеме. Сакала уште еднаш нешто да ве прашам околу заболувањата, затоа што навистина сте професионалец и соработувате со и со оние упати на лекарите кои што ги препраќаат кај вас заболени дечиња, освен кифози, сколиози и гојазност. Дали има уште нешто со кое што секојдневно се среќавате? Па најчесто доаѓа со покачен холестерол, триглицериди, масти и слично, според крвна слика, али но оние кои се навикнати, кои се гурмани, кои сакаат да уживаат во храната, да, малце потешко доаѓа и најчесто ќе му кажат дека имат проблем со таков и ќе дојат ќе го решат. Значи, тоа се решава за колку, 20-30 дена тука, да, и после се откажува, па пак има таков проблем, па пак се враќаат. Не треба да се откажи, значи, тука доаѓаат, пример, имам и 65 годишен човек кој вежба и постари жени доаѓаат. Значи тоа е, имав жена до скоро, значи на неа имаше операција правена со 3 стента и е кажал докторот дека ако не вежбаш ќе умриш. И жената беше толку полна со живот, сакаше да продолжи. Значи постојано си сака да е физички и кондиционно спремен. Така.
Значи сепак да. Се има такви кои што и покрие тоа што можеби здравјето им е влошено, сепак доаѓаат тука и се едуцираат на некој начин. А би сакала да ве прашам кое е вашето мислење онака општо, не само во Охрид, туку и во Македонија, на кое ниво е свеста за добронамерноста на фитнесот? Мислам дека се помалку се работи и околу менаџирањето и околу рекламите за тоа. Мислам дека луѓето се повеќе и повеќе уживаат на таа брза храна и дали, ете, да кажам, од Охрид ќе одат во Скопје, ќе студираат и слично, нема кој да му готви, па се префрла на брза храна, е така, да. И самите треба да сме свесни што сакаме ние уствари да постигнеме и да направиме. Така, се доаѓа од мозокот. Мозокот е исто како мотор на колата. Тој не движи, тој се прави, нозеве се само. Така. Дали имате во теретаната некои луѓе кои што со години веќе доаѓаат, тука и не се откажуваат? Да, па има луѓе што 10-12 години доаѓаат, од кои е отворена теретаната доаѓаат, значи без преки. Пауза ако направат, пример, во годината еден месец или не знам, од одмор да оди негде или слично, али во глобала има и стални членови кои не се откажуваат никогаш. Се уживаат во своето тело. Да, и сега би сакала само некада пред крај сме на нашиот разговор, да обрнеме внимание и да ставиме акцент и на храната, посебно во летниот период. Совет од вас до нашите гледачи, што да се јаде, што да не се јаде во комбинација со фитнес. На почетокот на нашиот разговор спомнавме дека што треба да се избегнува, колку пати се вежба, кој справи така натаму. Еве некаде пред крај на разговорот би сакала како апел еве до сите наши гледачи, совет како да се придружуваат до здрав начин на живот. Па значи вака, оние кои не се занимаваат со бодибилдинг, оние кои се занимаваат со бодибилдинг, му е тешко во летниот период, значи да јадат зеленчук, да пијат цедени портокали и слично, да јадат што повеќе овошје, тие не можат да го издржат тоа, како и јас. Значи, мене ми е потребно месо за да го одржам она што веќе сум го градел 15 години. И сите кои вежбаат мора да го јадат тоа, дали тоа се белки од јајца, дали стек, дали бифтек, телешки, дали туна риба, дали обична риба пржена или печена на скара. Значи, ние мораме да внесуваме месо, а оние кои не вежбаат и кои се рекреативци, да кажам, пожелно да се внесува што полесна храна, пропратена со зеленчук, повеќе овоштие, повеќе течности да внесуваат и слично. Многу вода исто да кажеме. Да, и за месото само да биде внимателно спримано. Да. Они повеќето знаат како да се хранат, ама сепак ние сме тука да ги подсетиме. Ви благодарам многу што одвоивте време. Овие совети навистина се корисни и сигурно сум дека нашите гледачи ќе уживаат. Да ги поканиме само уште еднаш, не само овде да не излезе да се рекламираме, значи да ги поканиме да го прифатат фитнесот како една добра дејност, едно добро хоби кое што можат секојдневно да го користат. Здраво тело, здрав дух. Значи апел до најмладите, најпрво да ги остават своите компјутери, има време кога да се гледаат компјутерите и слично, кога ќе порастат сигурно ќе станат дали успешни директори, дали сметководители или правници или небитно, секој со својот пат, али нека излезат на улица, нека спортуваат, нека уживаат во детските денови, оние кои се повозрасни, значи нека го остават стресот, дали било тука, дали било покрај кеј, дали било занимавање рекреативно да играш, да изиграш една партија кошарка и слично, значи нека спортуваат повеќе. И да ве прашам само што мислите за јогата и пилатесот? За јогата и пилатесот, јогата е, да кажам, многу поинаква гранка од фитнесот и пилатесот исто. Значи, јас никогаш не сум бил на ни еден час. Сум организирал многу настани кои биле пропратени со јога и слично. Секој спорт е убав за самиот спорт. Значи, секој инструктор што води часови е професионалец и тој спорт го ужива како што јас го уживам, мојот спорт. И повеќе ми делуваат за стречинг, за опуштање, за медитација, за такви работи. Тука тие работи можеш да ги направиш сам, ако си доволно сконцентриран.
Да, а ако сакаш битко тело со мускулна маса, тогаш ќе дојдеш во теретаната, во фит форма, еве да кажеме. Ви благодарам уште еднаш што бевте мој гостин. Се надевам дека ќе се видиме повторно за кратко со нови успеси, како што кажав, тимато олимпици кои што ќе вежбаат тука. Ние ќе бидеме нашата екипа, ќе снимиме сепак и им пренесеме на нашите гледачи. Тоа е празник за очи, значи мора да ги снимите. Така. Да се види дека покрај тоа што се инвалиди, пола од телото не работи и успева да дигне 220 кила на бенч. Значи, оние кои знаат што е бенч, ќе сватат. Да. Добро, супер тема и така, ќе опфатим и ние. Драги гледачи, ќе бидете запознаени со се што ќе се случува тука. Под она што велиме, излезете надвор и спортувајте, не се мисли само на фитнес, значи можете да возите велосипед, можете да пешачите, да трчате и слично, се ќе биде корисно за вашето тело. А ние никада ја завршуваме нашата ординација денеска во фитнес теретана. Се надевам дека овие корисни совети кои што ги слушнавте ќе бидат многу и многу корисни за вашето здравје и доколку навистина уживавте во нашиот вечерашен разговор, повторно ве очекувам на истата фреквенција, на О2 телевизија, да се дружите со нашата ординација. До тогаш, доведување и секој добро!